Го знаете сето оружје Божјо. Треба да се облечеш во оружјето. Шлемот на спасението. Мислите да се исчистат од светот. Појасот на праведноста, на вистината. Врзан си за Исус, не се пушташ. Обувките на Евангелието, на мирот. Без Исус не одиш никаде. Штитот на праведноста, не осудуваш, не осудуваш. Оклопот на верата, секоја стрела се сопрува со веруваш во Исус и не се плашиш, не отстапуваш. Пазете, и ние тука го имаме и мечот на духот, живо слово да изрекуваш. И ние сме во овој свет во војна, не си на одмор, војна за души. Мора да се навикнеш да бидеш во таква состојба. Тогаш си ти слаб, кога себе си ќе се изгониш. И кога ќе дојде Исус, ќе бидеш силен. Дозволи му да те направи силен, да ја примиш неговата сила и да возвраќаш со оружјето, да војуваш, да победуваш во силата, да надвладуваш во силата, но не е тоа физичка сила. Тоа е духовна сила која нема крај. Тоа е силата на љубовта. Тоа е Исусовата сила. Тоа е кога си силен во Него. Царството Божјо го освојуваат силните. И секојдневно ќе те напаѓаат луѓе. Остани, издржи, направи. Потоа ти се навикнуваш да се бориш, да не отстапуваш, да се задржиш, да се додржиш, да издржиш, да ги поднесуваш сите страданија, како добар војник на Исуса Христа, да се спротиставиш со тврда вера, со тврда вера. Исусе, и не отстапувам. Знаете, те сакам, Господе Исусе Христе. Знаете, кога ти се препушташ во Него, што и да се случува со тебе и во тебе, во телото, во душата, во умот, ти добиваш обновување. Ти имаш извор на жива вода која не сопира. Ти имаш жива вода од твојата утроба. Слава ти, Господе Исусе Христе. Кој верува во мене, од неговата утроба ќе потечат реки од жива вода. Тоа е љубовта која никогаш не престанува. Тоа е силата која никогаш не престанува. Тоа е вечната љубов во тебе, со која можеш да издржиш и да победиш се. Се можам. Се можам со Исуса Христа. Да надвладееш, да побараш сила да простиш, да побараш сила да љубиш, да побараш сила да не осудуваш, да побараш сила да останеш силен во Него и слаб во себе, да се родиш во Духот, да бидеш син Божји, кого го води Духот Божји. Духот Божји. Слава ти, Господи Исусе Христе.